Што не е кажано за Конески? Кој дел од неговата поезија ние него разгатнавме, него протолкувавме? Што, например, не сме ископале од неговите есеи, од неговата критика, од разговорите и така натаму? Што би кажале тоа ние денес, а да биде поразлично од кажаното вчера? Таа размисла искрено ме опоменуваше доста често и додека ја работев мојата магистерска теза во која како основа ги земав двете поетски рожби на Блаже Конески, ги слушнавме и Песио Брци и Болен Дојчин, кои како палимпсест, односно во основата ја имаат легендата. И читајќи ја книгата мојот професор Пророк, одговорите на моите дилеми почна еден по еден да се откриваат и почнав да размислувам за тоа колку ние се уште сме жедни и гладни по мислата на Конески. Колку ненаситно ги впиваме и голтаме, јас така се ги доживувам неговите размисли, кои авторката на еден прекрасен начин ни ги предочува во книгата. Пред нас како читатели воскреснува еден лик на Блаже Конески, толку нов и толку присутен. И колку повеќе читаме за него, толку повеќе се соочуваме со вистината, колку малку знаеме за човекот кој ја задолжи македонистиката векови нанапред и поезијата негова ни ја остави како аманет да не заборавиме од каде тврдоглаво тргнавме и каде мислиме да стасаме. Секое ново сведоштво за Конески нам ни е бесценето, бидејќи во секој негов кажан збор откриваме еден нов атом од енергијата, од неверојатната енергија што тој ја носел во себе. Својата намера да создаде оригинална книга за Блаже Конески, професорката Вера Антич ни ја навестува уште на самата корица, гледате колку е ова корица убава, со портретот масло на платно од авторот Данчо Кълчев, така, со еден доста интересен и провокативен наслов «Мојот професор Пророк». Книгата е во целост посветена, ќе ја цитирам професорката, на научникот, на поетот, на човекот со природни и со пророчки дарби и на крајот на джентлменот од Небрегово, како што професорката го нареква, на джинот од Небрегово. Завршен цитат. Оти мислата на Конески особено доби на актуелност, а неговите стихови гласно се изговараа во моментите кога, како народ, пропаднавме во бездната на себе пронаоѓањето, кога почнавме да ги шепотиме стиховите на Конески, во нив некако се молевме и се надевавме за подобро утре.